Почитувани присутни, добар ден. Најнапред сакам да ве поздравам во мое лично име и во името на градоначалникот на општина Куманово. Сакам да ги поздравам иницијаторите на оваа кампања, претставникот на Министерството за труд и социјална политика, претставникот на УНИЦЕФ, претставникот на СОС Детско село, сите останати присутни на овој настан и особено да ги поздравам претставниците на медиумите и да нагласам, да потенцирам дека нивната улога итекако ќе е битна и важна во промовирањето на оваа кампања. Денеска нашиот град е домаќин на промотивниот настан „На секое дете му треба семејство“, кое има за цел да ги поттикне граѓаните да бидат згрижувачи на деца кои останале без родителска грижа, да ги мотивира да бидат, значи, во што поголем број заинтересирани за згрижување на деца во домашни услови, во семејство, со кое ќе му се овозможи на секое такво дете кое ќе биде прифатено во згрижувачко семејство да има семејно опкружување, љубов, топлина и мир на некој начин. На овој настан особено е задоволство да се биде присутен на еден ваков настан, отворен настан, на отворено, каде што граѓаните ќе имаат можност да ги слушнат мислењата на надлежните државни институции. Еве, претходно го слушнавме претставникот на Министерството за труд и социјална политика, а воедно и граѓаните да дадат свои предлози, мислења и на некој начин да ги поттикнат граѓаните да бидат на некој начин заинтересирани како згрижувачи на деца без родителска грижа. На општината Куманово граѓанинот секако е на прво место, така и сега преку поддржување на оваа кампања сакаме да им помогнеме на најмладите деца, на оние што останале без, по било која причина, значи од било кој основ, дали се работи за некои пречки во нивниот развој, дали се работи за семејно насилство или по било која основа останале без родителска грижа и се сместени во поголеми институции или специјални центри, да бидат на некој начин, значи, извадени одтаму и да бидат сместени во домашни услови, во семејства, каде што во секој момент ќе има нормално поголемо внимание, она што е сродно на родителска грижа и поголема љубов. Посакувам во нашиот град да има поголем број на заинтересирани граѓани и семејства кои ќе се пријават, кои ќе бидат згрижувачки семејства и ќе прифатат дечиња во нивниот дом, секако со поддршка на надлежните органи, надлежните државни органи и нормално и локалните заедници. Кога некое дете ќе остане, значи, без семејна грижа, секако дека надлежните треба да реагираат и да преземат соодветни мерки и да му овозможат на тоа дете да му се создадат услови да расне и да се развива како нормална личност, како секое дете кое што живее во сопствено семејство заедно со своите родители. Општината Куманово ја поддржува оваа кампања и оваа иницијатива на СОС Детско село, Министерството за труд, УНИЦЕФ и ќе се залага и понатаму за нејзино ширење, и унапредување, и се очекува да се добие позитивен ефект, позитивен бенефит од оваа кампања, така што во наредните години, до 2020 година, да имаме можност сите деца сместени во големите институции, во центрите, да бидат извлечени оттаму, да бидат сместени во, дали ќе бидат тоа, може да бидат и мали групни домови, и згрижувачки семејства или друга соодветна форма на згрижување. Почитувани, ви благодарам за вниманието.